Предавници, народот не е на продажба, не ја даваме Македонија, извикуваа на собраните демонстранти пред собранието во знак на протест против гласањето на законот за употреба на јазиците. Дел од нив дури изразија подготвеност да влезат во собранието дотолку законот помине на седница. И деца нашите плачат, и деца нашите плачат. Јас и на 27-ми бев овде, бев од таа страна, задната страна бев, не можев да влезам, арнома бев тука, бев присутна. Не сум за тепање, не сум за такви работи, арнома, ако мора. Тоа е, треба нови избори, затоа што Заев ја предаде државата. Не се заканувам, само велам дека имам сила да го думнам ова собрание ако кога сакам. Затоа, ќе оставам разумот да превладе. Некои од демонстрантите објаснија зошто се против унапредување на статусот на албанскиот јазик во Македонија. Се плашат дека од утре нема да можат да се разберат на шалтерите во институциите. Јас сакам кога ќе одам во шалтерите низ Македонија, низ Скопје, да завршам некоја работа, да се разберам на македонски. Јас сам бил 30 години во Америка. Служба на јазик во Америка speak English. Пази, има 100 милиона шпањоли, а служба на јазик е енглескиот јазик. И тоа не може да биде. А тоа никој не го спорва, да си збораш надвор дома како што сакаш. А пази, служба на јазик е македонскиот јазик. Еден час пред да се соберат демонстрантите, полицијата го засели обезбедувањето на собраниската зграда. Протестот помина мирно и без инциденти. Во паркот Жено Борес, против парламентот, веќе два месеци се поставени шатори од луѓето, кои и предходно изразија револт, поради, како што велат, двојазичност во Македонија.